Значи... Не сакате да чуете. Ана беше до крај вчера. Има многу Само две реченици. Ве молам, госпоѓа Велиновска, да завршам. Завршите со една реченица, ве молам. Само две реченици. Гледам дека бурно реагираат колегите. Добро. Завршите, ве молам. Сакате поише да биде напишано, така? Ќе продолжи госпоѓа Велиновска со завршната реченица која ќе обезбедите. Реагирате од две реченици. Кога ќе обезбедите ред и мир. Па не се плаши. Господине Макрадули, значи не сме на пазар. Не се однесувајте така. Што е ова? На што личи ова? 10 минути пауза да ги смирите нервите сите. Ама зошто? Спротивно ќе ја прекинам надзорната расправа. Ама кој да ги смирите нервите, да се однесувате со елементарна пристојност и со домашно воспитување. Срамота. Завршна реченица, зашто 15 минути пауза? Ама дајте ми само една реченица да завршам. Ама немојте, ве молам. Ве молам. Ве молам. Ама ве молам, ве молам. Господине претседавач, еве ќе си отидам, нема да кажам, ќе напишам. Еве ја слободата. Не, знае. Бе, не сака да чујат. Слобода на мене. Неќете, неќете. Милче, сега ќе стигнав. Страх ги фаќа, другарче. А? Страх ги фаќа. Ама нема, не сака да чујат. Сакат вистина, сакат слобода, неќат слобода. Еве ја слободата. Микрофон.